Ви благодарам, претседателе. Станува збор за предлог измена на закон кој што е мал, опфаќа неколку ситни измени кои што се многу важни во однос на применливоста на постоечкиот закон за шумите, кои што досега претставува или потешкотија или проблем при реализацијата на градбите на објекти од јавен интерес за линиски инфраструктурни градби. Практично со оваа предлог измена на законот овозможуваме на изведувачот или инвеститорот на инфраструктурни градби од јавен интерес, државен пат, сечата и доторот на дрвната маса да можат истите да ја извршат по претходно дадена согласност, односно известување до јавното претпријатие за стопанисување со државни шуми, националните шуми. Дефинирани се во член 4 исто така дека започнатите постапки ќе се завршат, постоечките постапки ќе се завршат согласно одредбите на овој закон, а од член 2 зборовите одобрение за сеча се заменуваат со зборовите записник за извршена контрола на ознаката. Ситни измени кои што многу значат во однос на динамиката за реализација на постојните големи капитални зафати што ги извршуваат ЈПДП и Република Македонија. Ви благодарам. Благодарам.